Вистинска драма утрово на градежниот факултет во Скопје. Сирените на 12-те против пожарни возила ги уплашија граѓаните на Скопски центар. Пожарот избубнал во еден од професорските кабинети на факултетот. На 5 студенти им била пружена лекарска помош, се пожалиле на гушење од густиот чад. Дополнителен проблем за пожарникарите било и тоа што на факултетот не работела хидратанската мрежа и од таа причина беа ангажирани поголем број на противпожарни возила. Пожарникарите се соочија и со проблемите за кои се апелираше години наназад. Катастрофата можеше да биде поголема доколку навремено не реагираше пајак службата која ги расчистуваше автомобилите кои беа непрописно паркирани на местата каде требаше да поминат противпожарните возила. Девата е добиена во 09 и 10 минути. Интервенирано е со 12 противпожарни возила со 26 пожарникари. Спречено е ширење на пожарот и по хоризонтала и по вертикала. На местото на пожарот дојде градоначалникот на град Скопје Петре Шилегов и министерката за образование Рената Десковска.